Саркастичен перформанс денеска организираа од ВМРО-ДПМНЕ Штип по повод почетокот на изградбата на брана на река Отиња. Според нив, сè е во ред, освен што водата за браната да се наполни нема, сметаат од партијата. Со денешното наше присуство тука, би сакале да му помогнеме со пиар на министерот за транспорт и врски во промоција на браната на реката Отиња. Истиот го преспа целиот незавршен мандат и преку предизборна манипулација на јавноста со наводна изградба на брана на реката Отиња, сака да ги скрие својата неспособност и неработење. Ние, во овој проект, во оваа лажна мисија за изградба на брана, ќе помогнеме со десетина кофи вода, а воедно апелираме и останатите граѓани да го направат истото. Затоа што јасно е од кои причини Социјалдемократскиот сојуз овде ги паркираше работните машини. Ова е спасувачки пиар, со кој сакаат да ја сокријат катастрофалната реализација на нивната изборна програма. Од друга страна, настапот на ВМРО-ДПМНЕ Социјалдемократскиот сојуз го квалификуваа како перформанс на нивниот очај, бидејќи се гради проект во кој тие никогаш не веруваа. ВМРО-ДПМНЕ нема право да зборува за проектот Брана на река Отиња, бидејќи за време на нивното владеење, овој проект за нив беше невозможен и само заборавено предизборно ветување. Нивниот единствен придонес во овој проект се денешните кофи со вода. Колку и тие да не сакаат, брана на река Отиња започнува да се гради, со што СДСМ го реализира своето најзначајно предизборно ветување. Изградбата на брана на река Отиња е 30-годишниот сон на штипјани, кој благодарение на политиките и заложбите на СДСМ станува реалност. Започнува градежната офанзива за изградбата на брана на река Отиња на задоволство на сите штипјани.